Повод за денешната пресконференција е промоција и потпишување на договор за спортска соработка помеѓу одбојкарските клубови ОК Струмица 4772 и ОК Струмица Жени. Со овој договор одиме чекор напред во развојот на одбојката во Струмица и воопшто на одбојкарскиот спорт. Договорот нуди рамка и можности за меѓусебно помагање, планирање, креирање на спортска политика и преземање на активности за остварување на програмските цели и задачи во развивање на одбојката во машка и женска конкуренција. Со овој договор се овозможува заеднички настап и развој на одбојката. Како здружение од јавен интерес преземаме активности заеднички да работиме на омасовување, постојан развој и афирмација на одбојката во Струмица. Договорот овозможува заедничко користење на материјални, стручни и кадровски решенија во смисла на заедничко користење на опрема и терени, заеднички проекти од областа на спортот, размена на искуства, идеи, предлози, како и размена на стручни кадри. Со овој договор се овозможува заеднички настап на ОК Струмица 4772 и ОК Струмица Жени пред спортски асоцијации, органи на општината и бизнис секторот, сѐ со цел обезбедување услови за развој на клубовите и афирмација на одбојката во женска и машка конкуренција. Како одговорни спортски работници, врвни и докажани спортисти, членови на одбојкарскиот клуб ОК Струмица 4772 и ОК Струмица Жени, заеднички ќе настапуваме транспарентно, сѐ со можност да заеднички да се рекламираме и брендираме со цел репрезентирање на одбојкарскиот спорт. Струмица е позната како град на одбојката, како бренд кој е докажан во машка конкуренција, каде имаме долгогодишни шампиони на државата, репрезентативци кои се носители на репрезентацијата и заеднички направија историски успех да одат прв пат на Европско првенство, а истото и го потврдија со второ учество на Европското првенство оваа година. Токму тој докажан квалитет сакаме да го искористиме и брендот Струмица град на одбојката, заедно сите спортисти, спортски работници од нашите два клуба, со овој договор за соработка меѓу ОК Струмица 4772 и ОК Струмица Жени, насочиме една афирмација на квалитетна, како машка, така и женска одбојка. Сѐ со цел квантитетот кој го имаме во женска конкуренција да го пренасочиме во квалитет и да почнеме да раѓаме нови шампиони во женска конкуренција од Струмица. Посебно со овој договор за спортска соработка меѓу ОК Струмица 4772 и ОК Струмица Жени, ставаме акцент на истакнување на спортската соработка помеѓу спортските здруженија на ниво на општина Струмица и да биде предизвик за склучување на понатамошни договори со други спортски здруженија. Овој договор нуди и можност и за основање на заедничко спортско друштво, кое ќе биде, нели, од кој ќе бидат дел овие два клуба, со цел за афирмирање и за подобрување на резултатите во женска и машка конкуренција. Се обврзуваме за постојана комуникација меѓу членовите на двата клуба, редовни состаноци, како и можност за формирање на работно тело кое ќе го имплементира овој договор.